Последниве години толку е актуелна политичката ситуација не само во Македонија, туку и во светот, што не можам да зборувам за што и да е друго без да ја начнам оваа тема. Чисто да направам хиперсензибилизација на и онака изморените сетила од секојдневните пропаганди по медиумите, протестите на улиците и дебатите кои повеќе наликуваат на шоу од типот на големиот брат, отколку на луѓе кои треба да ја водат државата. Лудилото владее и во сите други аспекти на обществениот живот. Не се знае кој е маж, а кој жена. Кој родител, кој дете. Се изгубија сите фундаментални вредности на човековото битие. А ние, како дел од целокупниот овој систем, звучиме како залутани шизофреничари во одекот на прашањето. Каде е проблемот? Каква е оваа глобална параноја? Ако сакате да уништите една држава, нација, јазик, ако сакате да манипулирате со народ, не ви требаат ниту револвери, ниту платформи. Доволно е само да го уништите образованието. Речи си, сите ние кои вечера сме овде присутни, сме сведоци и активни членови на парадоксот на денешниот образовен систем, кој со воведување на Кембридж програмата од децата во основно образование создава напредни математички аналитичари, а високото образование го сведува на воспитно-образовна институција. Тешко на оној кој тек треба да воспитува и учи на дисциплина некој кој има над 20 години. Кредит трансфер системот го поистовети факултетот со бркање покемони. Само што овде наместо покемони се бркаат кредити. Ваквата комерцијализација на образованието создава само послушници и полтрони, со кои не само што ќе ни ја земат државата, туку ќе тргуваат и со собствените човечки души, создаваат болни нации, само останаа малку свесни за тоа. Принудуваат да се определиш само за една фракција. Измислија хибридни факултети на кои оние кои завршиле не знаат да изговорат што се точно по професија. Е, затоа и дојдовме до сегашнава ситуација во која никој со никого не се разбира. Во која студент кој завршил информатички технологии или како ви да е инженер, му објаснува на земјоделецот како да користи софтвер за да зголеми профит. Или пак, некој кој завршил генетски инженеринг му објаснува за генетски модифицирани организми и како да го зголеми производството. А всушност, ни едниот, ни другиот не знаат дали компирот расте на дрво или се вади од земја. Во болниците вработуваат директори, дипломирани економисти. Пак имаме ситуации, го прашал докторот пациентот. Вие, господине, родени сте во Штип 63-та година, колку години имате? Па еве, докторе, пресметајте. Па јас да можев да пресметам, ке бев математичар, а не доктор. Да не беше трагично, ќе беше смешно. Ама таа е реалноста. А да не зборувам за јазик. Јазик нека зборуваат тие на филолошки факултет. Па ние ќе го менуваме уставот зависно од потребите. А дополнително ќе имаме и нови работни места како преведувачи. Полна администрација, сите интелектуалци и собственици, работници нема, а и пари нема. Па производи ќе увезуваме од Аргентина и Киргистан и ќе земаме кредити, пак ќе имало зголемена инфлација. Ама што зборувам јас, пак тоа е наменето за економистите. И еве ја денешнава хаос ситуација, исто како во времето на Холокаустот. Извршен геноцид на еврејското население, а никој нема грижа на совест и не снуси вина. Што би рекол професорот Венко Андоновски, проклета поделба на работата. Нацистичките водачи на конференцијата на езерото Ванза ја формираат стратегијата што се праќа на сите сектори. Полицајецот го апси еврејнот, одделението на Ајхман организира транспорт, затвореникот доаѓа во логорот со кој управува Хес Штангл или некој друг, а тие логори имаат војници што воведуваат ред. Затвореник носи други затвореници во газ.
гасните комори. Никој не чувствува одговорност. И така сите чесно си ја завршиле работата и придонеле до она кое со векови крои судбини и историји. И пак ќе кажам, да не беше жално, ќе беше смешно. Ама тоа е сатирата на денешниот свет и денешниот образовен систем кој го произведува истиот. И сега сите наеднаш зачудени од каде вака? Јас ќе прашам не од каде, туку до кога вака? Но сватете го како риторичко прашање. Вака ќе биде се додека го имаме ваквиот образовен систем кој на професорите им го одзема најблагородничкото во нивната професија, сами да ја обликуваат својата материја и начинот на пренесување. А одитните студенти на педагошки факултет ќе создадат наставници кои ќе им пишуваат петки на учениците кои ќе рецитираат на памет 13 строфи за 14.000 ослепени војници на цар Самуел. А при тоа нема да ги праша како тоа 14.000 ослепени војници оделе пеш до Прилеп без попот да искрворат и екзитираат или во најмала рака да добијат инфекција и сепса како последица на примитивното оружје кое се користело во тоа време. Е, се до тогаш, драги мои, се до тој момент, додека не престанеме да произведуваме генерации кои само меморираат податоци и не размислуваат, ке живееме во оваа глобална параноја. А моето излагање ќе го завршам со писмо на директор на Руско училиште, кој го праќал на секој новообработен професор. Цитирам. Почитуван наставнику, преживеав концентрационен логор. Моите очи виделе нешто што не би требало да ги види ниту еден човек. Како научници и инженери градат гасни комори. Како квалификувани лекари трујат деца. Како обучени медицински сестри убиваат бебиња. Како луѓе со универзитетски дипломи стрелаат и палат жени и деца. И затоа не верувам во образование. Јас ве молам, помогнете им на учениците да станат луѓе. Вашата работа никогаш не смее да резултира со појави од типот научници чудовишта, обучени психопати или образовани ајхмани. Читањето, пишувањето и аритметиката се важни единствено кога им помагаат на нашите деца да бидат човечни.